150.000 долари владата секоја година дава за дооформување на наобразбата на македонските студенти и професори во Америка, изјави денеска координаторот за образование при Американската амбасада во Македонија, Газмен Телази. Во моментов, значи, ние нудиме шест стипендии за постдипломски студии. Fulbright Scholar програмата испраќаме секоја година по тројца професори кои аплицираат. Ако вие мислите дека оваа бројка е мала, и јас се согласувам дека е мала, но во споредба со тоа која е заинтересираноста, мислам дека сегашната бројка е повеќе од задоволителна. Досегашното искуство дава повеќе од позитивни резултати за штипскиот УГД, бидејќи имаме професори кои што биле дел од УГД, кои што живеат и работат моментално во Америка, исто така ќе гледаме и да воспоставиме подобра комуникација со нив и тие да се вклучат, за да може да го искористиме нивното развиено знаење, нивната експертиза од нивните области. За таа цел денеска ректорот на УГД Блажо Боев и претседателот на Американско-македонската алумни асоцијација Верица Јорданова го потпишаа меморандумот за соработка. Очекуваме интересот и апликациите од страна на академскиот кадар и студентите од овој универзитет да се зголемат. Зборувам за апликации за учество на програмите кои што одат преку Амбасадата на Соединетите Американски Држави во нашата земја. Секако, освен на ова поле, ние можеме да соработуваме и на голем број на проекти.